60-годишниот Џемали од подплачковичкото село Кучица со расекотини и повреди по главата и со медицинска придружба, денес итно е транспортиран во клиничкиот центар во Скопје. Таму тој заврши откако штипските лекари кај него констатирале повреди опасни по живот и потреба од третман кој во Штип не е можен. Повредите на Џемал се резултат на инцидент кој се случил на сред село помеѓу него и 30 години помладиот Шабан Н. Двајцата соселани имале стара кавга и омраза која била причина вчера тие еден на друг да замавнат со секири. Сечилото од едната завршило во главата на постариот Џемал, а дршката од другата во градниот кош на Шабан, по што двајцата завршиле во болница. Причините за кавгата и крвавата тепачка ги истражува полицијата, но првичните информации одат во насока дека и овој пат, како и во претходните инциденти во плачковичките села, сѐ се врти околу овците, водата и пашата. Имено ова е главно сточарски крај, а овци овде има повеќе од достапна вода и паша за нив. Ова досега било причина за многу инциденти, а еден таков пред неколку години во радовишкиот дел на Плачковица заврши со двајца убиени и неколкумина повредени.